Kućinje roboti prava trikovi visoko glasom na komanda. Motorizirani rolši za pobrzo dviženje, kako i uredi koji vetuvat udobnost vo metaverzumot. Tije se nekoliko od najsovremenijih inovacija na sajmu za potrošivačka elektronika 2023. Oh la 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 la. Walk and say hi. Ова супер сладко мало куче е само начин да се демонстрираат способностите за технологијата за вештачка интелигенција што се активира со глас. Изградивме гласовна вештачка интелигенција која ви овозможува да контролирате какви било машини, какви било роботи, какви било дронови или компјутери само со користење на вашиот глас. Повеќе од 140 земји се представени на овогодишниот саем, што е прв целосен саем по пандемијата. Се очекуваат 100.000 посетители. Скоро половина од вкупно 3200 изложувачи допатувале од странство, вклучително и некој од Украина. Но организаторот на изложбата ги забрани руските изложувачи. Не дозволуваме руски изложувачи на оваа изложба поради ситуацијата во Украина. Важно е да се вратиме повторно, вели Шапиро. И покрај тоа што светот се подпира на технологијата, пандемијата покажа дека луѓето копнеат за лична интеракција. Темата на сајмот оваа година е одржливоста. Многу од она што го гледате на овој настан се компании кои одговараат на обштествените потреби и велат ова е она што можеме да го направиме за да го направиме обштеството подобро. Право на храна, право на чист воздух, чиста вода. Тоа се работи кои технологијата може да ги подобри. Клер Пенг од тајванската компанија Айбол рече дека слушалките на незината компанија за намалување на бучавата користат и негативни јони за борба против вируси и загадувачи на воздухот, како што е поленот. Фановите на Метаверс нема да бидат разочарани и покрај технолошките отпуштања минатата година, гаджетите за виртуелна и проширена реалност имаат силно влијание. Компанијата со седиште во Токио, Shiftal, има за цел да ја направи виртуелната реалност поудобна со новите слушалки. Неговиот Mutalk, звучно изолиран Bluetooth микрофон, има возможува на корисниците да зборуваат во метаверзумот, а да бидат тивки за оние во физичкиот свет. Лесната технологија е многу ефикасна за секојдневните корисници, бидејќи тие трошат тони од своето време во метаверзумот. Без разлика дали потрошувачот предпочита физичка или зголемена реалност, саемот ветува нови технологии кои го менуваат животот.